Во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За небесен мир и за спасение на нашите души, да се помолиме на Господа. Господи, Состојба на светите Божи цркви и за соединување на сите. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј за овој свет и за оние што влегуваат во него. Собирана Божност и страх Божи, да се помолиме на Господа. The spider built a web, found a mate, and raised over 100 young. Cocaine spider figured building webs was for suckers, waited till the caffeine spider was exhausted, then came up behind it and popped a cap in its ass. Nice web, Mr. Crack Spider. Oh.